Неуспех на преговорите помеѓу владата и просветарите. Синдикатот за образование, наука и култура не попушта. Зголемување на платите од јануари за повеќе од 10% или штрајк на 11 ноември. Наше убедување е дека министерот и владата ќе сторат максимум напори да излезат во пресрет на барањата на нашата организација, на СОНГ. Воспротивно, навистина, ни ги употребиле сите наши средства, синдикални средства, а тоа веќе не е ни тајна, тоа е јасно, со одлука е предвидено и донесено, ќе бидеме приморани да нашите права си ги бараме и оствариме преку најавениот генерален штрајк. Министерот за образование Адеми тврди дека има алтернативи за барањата на СОНГ, но одби да ги сподели со јавност. Кои се можностите на државата? И ова треба да се разгледува. Затоа нема зија никогаш од диалогот до последната минутка, ако треба, ќе преговараме за да изнаоѓаме взаемно прифатливо решение. Синдикатот за образование покрај двете главни барања очекува и нови колективни договори, регрес за годишен одмор и исплата на прековремените часови. Нова средба за надминување на разликите е најавена кон крајот на неделова, а доколку не се изнајде решение, работни средби ќе се одржуваат и наредната седмица.